Пијанец и малешевијата во снежна приказна. Во Делчево и Берово наврнаа од 5 до 10 сантиметри, а во околината и до 15. Првата снежна покривка беше доволна за зимските игри на најмладите. Многу се радувам. Играме на различни игри, овде на лизгалкава, се спуштаме со санките. Но ако децата се радуваат на снегот, на возрасните тој им создава главоболка. Убаво е, убаво, само за одење, дека стари како нас, малку е тешко. Клизаво е. Станаа многу возила, тоа е страшно. Тротоарите не се очистени. Спортзала се и така. Тоа градоначалникот нека фане тоа да си презима грижите и локална самоуправа. Чистењето на снегот е закаснато. Треба почесто да се чистат тротоарите. Иначе се е во ред, прекрасно. Првиот снег ги донесе и првите повреди од паѓање. Во Делчево, како по традиција, луѓето многу внимаваат, така да со првиот снег имаме многу малку повреди. Денеска, на пример, имаме само двајца снимени со упатна дијагноза повреда, едниот е на рамо, едниот на нога. По клиничкиот наод не се ни очекува некоја голема повреда. По коловозите има остатоци на снег, па отежнато се движат и возилата. Воопшто не не изненади, го дочекавме спремни, заради тоа што ја поседуваме потребната механизација, потребните човечки ресурси и материјали, односно уште пред време си набавивме ризла и сол. Уште синоќа три екипи ги расчистувале улиците. Постои план кој е изготвен од општина Делчево за тоа кои улици се приоритетни, кои се од прв, втор, а кои од трет степен. Така да прво се излегува на терен и се оди на поглавните улици. Инаку од Македонија пат информираат дека сите патни правци, како регионалните патишта, така и меѓународниот пат за Бугарија, се исчистени. Нема критични точки, но сепак се препорачува внимателно возење, бидејќи сѐ уште има остатоци од снег по коловозите. Првиот снег на крајниот исток не создаде поголеми проблеми, но метеоролозите најавуваат минусни температури, нови врнежи од снег, но и леден дожд.